Псалм 60 според православниот превод, а Псалм 61 според останатите преводи. Услиши го, Боже, моето молење, прими ја молитвата моја. Кон Тебе викам од крајот на земјата, зашто срцето ми папса. Подигни ме на висока карпа, зашто Ти си моето прибежиште, крепостен заклон од непријателот. Дај ми да се населам вечно во Твоето живеалиште, да се засолнам под покривот на Твоите крилја. Зашто Ти, Боже, ги чу моите молитви, им даде наследство на оние кои се бојат од Твоето име. Додај му уште денови кон деновите на царот и продолжи му ги годините од род во род, за да владее вечно пред Бога. Милост и верност испрати му за да го чуваат. И така, со песна ќе го воспевам Твоето име и ќе ги извршувам своите заповеди секој ден.